Сакам да прашам во однос на оваа програма, дали се што е наведено и се што е со зборот ќе, ќе биде направено до крајот на 2021 година. По секоја точка од овие мерки, јас не гледам рок кога би се спроведувало ова, кој месец, за кој месец е планирана определена точка, но имам некои белешки во однос на некои поединечни точки. Во однос на точка 2, мерки и активности за реализација. Цитирам: „Намалување на количество на депониран комунален отпад преку воведување на примарна и секундарна селекција на отпад, континуирано организирање и зголемување на локации за секундарна селекција на отпад според склучен договор со фирма која е лиценциран за третман на отпад.“ Договор со фирма. Кој договор и кога е склучен? 3. Начин на остварување на обврски на правни и физички лица кои што управуваат со отпадот. Цитирам: „Претпријатието треба да отпочне процес на секундарна селекција на комунален отпад, бидејќи истото поседува опрема за селектирање на отпад, која се наоѓа на самата депонија Краста, се до моментот на воспоставување на регионално управување со отпадот, каде што ќе се почитуваат процедурите за добивање на еколошка дозвола за регионална санитарна депонија и слично.“ Во однос на оваа трета мерка, сакам да прашам, поседува опрема, која опрема, кога е набавена и кога е склучен тој договор? Во однос на другите мерки, само гледам дека ќе треба и ќе биде, до кога ќе биде, и во однос на едукацијата и информирањето на населението во однос на намалување на количество на биоразградливиот отпад, што се, нели, што се наоѓа на депониите и слично, дали е започната едукација, кога ќе почне, ако не е започната? Претседателката на Советот Атина Моргашанска и даде збор на Лидија Ланг Спасовска, која е овластен предлагач на оваа предлог програма. Еве како таа и одговори на Величковска. Значи, после две реплики кои што беа на некој начин укажување од страна на претходни говорници, ќе ја повлечам точка од дневен ред во интерес на времето, бидејќи дискусии се многу кратки. Прашања од ваша страна има многу. Се надевам дека на некој од наредните седници ќе можеме да поразговараме за оваа толку горлива проблематика, која што е не само во нашиот град, туку и во цела држава, бидејќи дефинитивно отпочнува некој период каде што ќе се справуваме со отпад како сериозен проблем и сметам дека треба да му се посвети подолго внимание. Благодарам. Значи, ја повлекувам точката од дневен ред.